Во пожарот во таканареченото кабаре Пулс згаснаа 63 млади животи. Приказни, планови и соништа што никогаш нема да се остварат. Се слушнавме со мојата сопруга, она вика: „Брзо качувај се горе, животот на Надица у Божји раце. Докторите немат многу надеж.“ Ќе има ли правда за трагедијата по петте отворени предмети? Во однос на тоа кога би можело да се очекува првата пресуда, да речем, оптимистично е тоа да биде следната година, меѓутоа тоа е моја прогноза врз основа на досегашната динамика на судење. Како се одвиваат лекувањето и рехабилитацијата на повредените? Кај повеќето на местата на зглобните површини, каде што лузините и поминуваат и преку зглобовите, им се олеснети движењата, ги нема затегањата на кожата. Ќе добие ли Кочани спомен обележје за починатите во пожарот? Од наша страна е завршена постапката. Се очекува идејното решение или проектот да биде изготвен од страна на родителите и Здружението 16 март.